Македонија 2025 се представи пред бизнис секторот од источниот регион. Оваа организација е основана од успешни бизнисмени од македонската дијаспора. Преку нивниот широк спектар на економски и образовни програми, помагаат за економскиот развој во земјава, а истовремено ги мотивираат и останатите иселеници да инвестираат. Речиси сите од членовите на Македонија 2025 имаат на некој начин инвестирано во земјата. Нивниот број континуирано расте, па така сега да имаме ново оформени совет на експерти и клуб на амбасадори кои што ја шират нашата мисија и визија. Навраќајќи се кон успешните примери, би ги споменала инвестицијата на членовите на одборот на директори, како што е Cosmic Development, позната фирма во Скопје, која што е сега и со седиште во Битола и има огромен број на вработени. Потоа тука е Seed of Life на член на одборот на директори Невенка Димитрова од прехрамбената индустрија, односно производство на органска храна и уште многу други такви примери. Васка Ѓорѓиевска, финансиски менаџер во Македонија 2025, вели дека пред бизнисмените од источниот регион ги представија нивните програми, кои што ги нудат, но и да ги информираат за престојниот самит. Оваа година од 7 до 9 ноември во Скопје ќе се одржи традиционалниот настан на Македонија 2025 самитот. Ќе бидат дискутирани различни теми. Секоја година имаме голем број на спикери кои што доаѓаат од широм светот да представат нови идеи, нови идеи и да се мрежат со нашите македонски компании. Така да ова е една најава за самиот настан и покана на сите заинтересирани да ни се придружат на истиот. Организацијата Македонија 2025, која се представи пред бизнисмените од источниот регион, забележуваат дека се отворени за сите млади претприемачи кои сакаат да се информираат за нивните програми, но и да воспостават контакти со нивните членови.